Совет на млади на општина Штип, како прв совет кој е формиран во Република Македонија, денес имаше чест да ги покани останатите совети на млади од Македонија. Целта на проектот е заедничко креирање на план, програма и други клучни точки кои ќе можат заеднички да ги реализираат. Сметаме дека преку заедничка помош и заедничка координација ќе можеме да дејствуваме не само на локално ниво и на државно ниво, па така овој прв состанок има за цел да се координираме, да направиме план кој што ќе биде доставен до самите општини и градоначалниците на општините, потоа ќе биде доставени и до државните институции, а се надеваме дека во иднина ваквите настани ќе бидат само пример за вклучување и на останатите совети во Република Македонија и се надевам дека со нивна помош и со помош на институциите ќе добиеме и проекти за работа, бидејќи нашите амбиции не се само да останат на државно ниво и на локално ниво, туку да се вмрежиме со ваквите младински организации во целиот регион. Општина Штип оваа година аплицираше на три проекти. Аплицираше на три проекти преку Еразмус Плюс програмата и се надеваме на позитивен исход од нашата работа и нашата апликација. Па летото очекуваме гости од Шпанија, од Финска да дојдат и во нашата општина. Станува збор за младински проекти. Пред се самата програма е наменета за млади, мотивирање на младите. Проектот кој што аплициравме е „Младите и здравиот живот“, со цел да се поттикнат здравиот начин на живот и активностите кои што се поврзани пред се со младите. А дел од нив, проектите кои што ќе бидеме и партнери, се за културни разлики, културни изближувања. Едниот проект е „Обединените во Европа“, каде што претставници на 12 европски земји ќе учествуваат на тој проект. Останатите општини од Македонија кои одговорија на поканата на Советот на млади од Штип, најчесто во нивните младенски совети и организации акцент ставаат на обуки и панел дискусии, како младите подобро да се информираат. Мислиме дека недостатокот кај нашата младина е неинформираноста. Нашата цел за тоа што сме тука денес, доаѓаме со конкретни планови, како ние како заедничка група, односно како збир од повеќе совети од Република Македонија ќе допринесеме не само, на пример, јас да гледам сега за општина Кисела Вода, туку како ќе делуваме подобро и заеднички на ниво на цела Македонија, затоа што Советот на млади, да, нашиот број пет луѓе, меѓутоа општина Кисела Вода е многобројна. Советот на млади од Штип минатата недела беше иницијатор и организираше настан за рекреативни патеки. Станува збор за проект каде младите направија цела стратегија, каде што можат да бидат изградени тие велосипедски патеки, пред се за рекреирање на младите и поставување на спортски реквизити.